Како што вчера не информираат од Министерството за здравство, за престојната вакцинација против сезонскиот грип 2020-2021 година, Министерството за здравство ќе набави 40.000 дози четиривалентни вакцини против сезонски грип за бесплатна вакцинација на следниве ризични групи: стари лица над 65 години, лица со хронични заболувања, здравствените работници, бремени жени, деца на возраст од 6 месеци до 5 години. Економскиот оператор Елбиор беше единствениот понудувач, а во петокот, на 2.10., беше финализиран договорот во однос на тендерот за набавка на вакцините. Вакцинацијата ќе почне во текот на октомври, согласно препораките. Минатата сезона, како што наведуваат од Министерството, биле набавени 28.000 дози бесплатни вакцини, односно бројката годинава е зголемена за 40%. Секогаш препораките на СЗО е да се вакцинира населението со намален имунитет, значи оние со одредени болести, но секоја година, отприлика на крајот на септември, почетокот на октомври, се почнува со вакцинација, за да има време организмот да создаде антитела, а најјакиот удар кај нас секогаш следи во февруари.